Поранешниот судија во апелација, Ѓоко Ристов, кај кого беа пронајдени 350.000 евра сокриени во ѕид во неговиот дом, денеска седна на обвинителна клупа во Кривичниот суд и се изјасни дека не се чувствува виновен за ниту едно кривично дело што му се става на товар. Според обвинението, Ристов не пријавил имот и пари во висина од 350.000 евра. Парите кои значително ги надминувале неговите законски приходи биле пронајдени сокриени во шуплини во ѕидови, зад плочки и кујнски елементи, завиткани во фолии и во банкноти од 200 и 500 евра. Во воведниот говор, обвинителката Искра Хаџивасилева рече дека ќе докаже дека Ристов свесно постапувал спротивно на законските обврски како судија, давал неточни податоци за потеклото на својот имот и пронајдените пари ги стекнал со трговија на влијание. За непријавување на имотот, и тоа оние 350.000 евра кои се пронајдени, за кои со сигурност можеме да покажеме со проста математичка, документацијска и финансиска основа и докази дека не можат да бидат имот кој легално го поседувал. И тоа кривично дело ги во суштина подразбира тие елементи, како и за кривичното дело перење пари, кое подразбира криење, држење на пари за кои сторителот свесно знае дека се незаконити и дека потекнуваат од казнево дело. Одбраната на Ристов пак рече дека ќе докажат дека ѕидовите зборуваат, а доказите молчат. Според адвокатот Звонко Давидовиќ, пронајдените пари се на родителите на Ристов, а нивниот имот во Неготино е легално стекнат. Обвинителството нема случај. Дека кај него ѕидовите зборуваат, доказите молчат и дека секогаш сензацијата е пред презумпцијата кај обвинителството, а би требало да биде обратно. Обвинувањето за прикривање на имот и незаконито стекнување е поврзано со коруптивни дејствија, арно ама одговор и на 500 пати ваши прашања нема која е таа коруптивна сделка, кој е тоа примен поткуп, кој е тоа предмет, кој е тоа лице. Е, сега ќе, затоа и кажа во судница, ќе се обиде обвинителството со еден театрален пристап на холивудски филм, со ти реков ми рече, како што многу пати во предметите се случува, да докажува нешто за што треба да има доказ. Претресот кај судијата Ѓоко Ристов следеше откако претходно беше фатен адвокатот Фехмо Стафа при примање на 50.000 евра, кој во истрагата изјавил дека се наменети за Ристов.